Откако во 2019 година беше воведена мерката Мој ДДВ, струмичани редовно скенираат фискални сметки. Некои го достигнуваат лимитот, а други потешко. Од Управата за јавни приходи најавуваат дека граѓаните ќе можат да ги добијат парите за фискалните купони скенирани во текот на месеците јули, август и септември во месец ноември. А дали скенирате можеби фискални сметки? Да, само не можеме да достигнеме до сметката што ја накачи 2100. Ние не можеме да собереме, не можеме никако да постигнеме. И не е и тоа во реду. Значи, тоа е само малтретирана. Да тераме фискална сметка, а нема, не можеш да го исполниш ветувањето. Да. Дали успевате да ја достигнете сумата до крајот на, еве, на трите месеци? Има некоја привилегија што га достигнувам. Ние сме земјоделци и има поголеми суми на трошкове, затоа и може да се каже дека се достигне. Вештачките ѓубрива се високи, нафта се зима повечко, репроматеријали има и така да се достигнува. Поради таа причина, иначе по другото тешко, многу тешко. Да. А успевате ли да ја достигнете сумата? По некој пат да, по некој пат не. Зависи како има сметки. Кажете ми, дали скенирате фискални сметки? Не. Плаќањето од Мој ДДВ се врши во рок од 60 дена по завршувањето на календарскиот квартал во кој е издадена фискалната сметка. Мерката на поврат од ДДВ е од корист и на граѓаните и на државата, бидејќи оваа мерка ќе помогне во намалувањето на сивата економија, како и елиминација на даночното затајување. Од месец март имаше законски измени, од кои лимитот од 1800 денари се зголеми на 2100 денари.